Во денешниот дневник на ТВМ ќе гледате. Загубата на вода во Охрид се уште е голема и тоа не е проблем што ќе се реши преку ноќ. После 5,5 месеци Христијан Пендиков се врати во Охрид. Континуирано се работи на подобрување на водоснабдувањето во Дебарца. Жените во општеството имаат голем, се уште неискористен потенцијал. Грст медали за Македонската теквондо федерација на турнирот во Зворник, Босна и Херцеговина. За најавените содржини ќе ве информираме во дневникот кој започнува по временската прогноза. Останете со нас. Трпе Инвест ви донесува метео на ТВМ. Денес во Охрид по свежото утро во првата половина од денот времето сончево и топло. Попладне развојна нестабилност и услови за нестабилно време со дожд, грмотевици и локална појава на невреме. Максималните дневни температури до 22 степени Целзиусови. Во текот на ноќта кон среда облачно со услови за локални врнежи од дожд. Утре над најголем дел од Европа претежно сончево време со локална облачност и релативно топло, но само во западна, северозападна, северна и централна Европа. На Апенинскиот, Балканскиот полуостров, над Алпите, Пиринејскиот полуостров и југ од Франција умерено облачно и нестабилно со дожд и пониски температури кои ќе се движат под повеќегодишниот просек. На Балканскиот полуостров во среда умерено облачно и нестабилно со дожд, грмотевици, локално со услови за појава на невреме. Максималните дневни температури од 18 до 26 степени на полуостровот. Во Македонија во среда умерено облачно и нестабилно време со дожд, ветровито и свежо локални услови за поројни врнежи од дожд, грмотевици и појава на невреме. Минималните од 7 до 16, максималните дневни температури во Македонија утре од 18 до 26 степени Целзиусови. Во Охрид во среда умерено облачно и нестабилно време со дожд, грмотевици и пониски температури. Локално ќе има услови за поројни врнежи и појава на невреме. Минималната 11, дневната 20. Во четврток и петок претежно сончево време со појава на локална облачност. Попладни услови за слаби локални врнежи од дожд и појава на краткотрајно невреме. Минималната од 11, дневната 21 до 23. Во сабота умерено облачно и нестабилно време со дожд и пониски температури. Дневната температура до 20 степени Целзиусови. Ресторан Далга. Брз кредит не значи скап кредит. Да, добро слушнавте. Аплицирајте за најповолните онлайн кредити со износи од 10.000 до 180.000 денари и рок на отплата до 30 месеци. За повеќе информации посетете не во центарот на Охрид или аплицирајте веднаш на manimax.mk. Manimax, ваш доверлив финансиски партнер. Тамаро е 25 години охридски водички лидер и препознатлив бренд. Обуките од менаџерскиот тим се доказ за максимална посветеност кон вработените. Тамаро Холдингот се грижи за организацијата и на време од пренесените информации кои отсликуваат тимската работа. Секој успех на вработениот е успех и на компанијата. Маркетите располагаат со производи со висок квалитет од секакви брендови по одлични цени. Вкусните печива од Анабела пекарата се веќе омилен појадок на многу потрошувачи во Охрид. Анабела кујната услужува голем број на потрошувачи и компании. Рибарата е секогаш снабдена со најразлични видови на риба и морски плодови. А месарниците располагаат со свежо месо и месни производи во секое време.
Уживајте во својот охридски домаќин. Тамаро, повеќе од маркет. Добар ден, прво издание на Дневникот на ТВМ. Загубата на вода во Охрид се уште е голема, а тоа не е проблем кој преку ноќ ќе се реши. Потребна е инвестиција, работна сила, модернизација на службите. Поправките на дефектите се решаваат поединечно и на повик на граѓани, најмногу поради немање механизација. Се интервенира на 40 дефекти месечно, вели првиот човек на водовод Охрид, Маријан Ристески. Со помош на локалната, конечно ќе се реши еден голем комунален проблем во населбата Христо Узунов, токму поврзан со загубата на вода. Висок процентот на загуба на вода во Охрид. На годишно ниво тој изнесува околу 67%. Со слабите врнежи од снег зимава, покрај енергетската криза многу е веројатно годинава да почувствуваме и криза за вода, предупредуваат од јавното предпријатие Водовод од Охрид. Решавањето на проблемот со загубата на вода не оди преку ноќ, бидејќи потребни се инвестиции, работна сила и модернизација на логистиката на предпријатието. Екипите на предпријатието работат на повик, па се случува да се интервенира и по 40 пати во месецот со ограничени ресурси и кадар, објаснува Маријан Ристески, веде директорот на јавното предпријатие Водовод од Охрид. Загубите на вода во Охридско-Струшкиот регион остануваат големи. Тоа пред се должи на застарениот цевковод, но одредени проблеми има и во новоизградениот систем. Најголем проблем е детектирањето, проблемот со кражбата, да, го имат, меѓутоа е во намален обем или не влијаат многу во делот на вкупната загуба. Имав еден состанок со комуналните инспектори. Како што спомнав и претходно, малку е посложена процедурата во тој дел, меѓутоа и тие немаат доволно кадар, значи за да имаме една успешна ни акција, односно да поднесеме најверојатно кривична пријава или прекршечна пријава за тие диви приклучоци, ќе мораме да направиме вештачење во судска постапка, да го докажеме тоа, да излезиме констатација од комунален инспектор, значи не е така едноставно да оди само водовод, овдека имате дива чешма или дива вода, тоа сето треба да добро се документира. Со помош на локалната самоуправа наскоро се очекува конечно да се пристапи кон решавање на еден голем комунален проблем во населбата Христо Узунов, токму поврзан со загубата на вода. Станува збор за пукната цевка кај една од ламелите која станарите повеќе од една деценија бараат да се реши и да се санира, а за која во неколку наврати реагираат до ТВМ телевизија и преку рубриката Ти си твојот град. Конечно, локалната се одлучи да ја преземе работата во своји раце. Таму проблемот со едната зграда, како што кажа и председателот, е решено. Обврска е на тоа на куќните совети, меѓутоа се договоривме со локалната самоуправа да го инвестираат локалната самоуправа, бидејќи се работи за приватна работа. Нашата обврска е до моментот на влезот на зградата, меѓутоа се договоривме со општината да со средства од општината се санират. Малку имат реакција кај граѓаните зошто ние ни инвестирале, а другата зграда не сака да инвестира, немат разбирање кај тие граѓани да се средит тоа, меѓутоа, ево, ќе направиме напор со локалната самоуправа да се isfinansira тој и да се надмени тој проблем. Од службите со објаснување дека загубата на вода не само што го зголемува оперативниот трошок на предпријатието, туку може да доведе и до проблеми со редовното водоснабдување на населението, особено во текот на летната сезона, кога и потрошувачката на вода е најголема. Со намалување на загубите на вода во водоводните системи и рационалната потрошувачка се доаѓа до значајни количества вода со кои може да се задоволат изголемените побарувања. После 5,5 месеци, Христијан Пендиков, секретарот на бугарскиот клуб Цар Борис III, кој неодамна згасна, денес се врати во родниот Охрид.
Тој утре за прв пат ќе присуствува на судење во својство на оштетен поради тепачката на водици во Охрид. Неофицијално, утрово го дал првиот исказ пред истражните органи, но не се знае дали давал исказ за тепачката во која тој се јавува како оштетен или пак за другото дело во кое го гони Охридското обвинителство за омаловажување на македонскиот народ и државата. Од Основниот суд Охрид ниту потврдуваат, ниту реагираат. Во пресрет на утрешното судење, Христијан Пендиков, секретарот на бугарскиот клуб Цар Борис III, кој неодамна згасна, денес после 5,5 месеци се врати во родниот Охрид. Неофицијално тој утрово го дал првиот исказ пред истражните органи, но не се знае дали давал исказ за тепачката во која тој се јавува како оштетен или пак за другото дело во кое го гони Охридското обвинителство за омаловажување на македонскиот народ и државата. Од Основниот суд Охрид ниту потврдуваат, ниту негираат. Пендиков утре за прв пат ќе присуствува на судење во својство на оштетен поради тепачката која што се случи во кафе бар во Охрид на празникот Водици. На претходното судење, кога беа презентирани материјални докази и видеоснимка, прво обвинетиот Илија Спасевски, кој се товари за кривично дело напад од омраза со тешки повреди, изјави дека го разбира обвинението, но не се чувствува виновен. Одбраната тврди случајот е исполитизиран, нема напад од омраза. Судијата Бојан Мартиновски новото рочиште го закажа за утре, кога ќе бидат повикани да сведочат вешти лица од областа на медицината и информатичките технологии, како и тројца сведоци. Оштетената страна во процесот Пендиков бара парично оштетно побарување, согласно тежината на повредите во кривичното дело. Инаку ова е прво доаѓање на Пендиков во родниот Охрид по неговото лекување во Софија, откако беше претепан на 19 јануари оваа година, а бугарската влада итно со сопствен авион го пренесе во Бугарија, каде доби стан и полициска заштита. Тој неодамна стана и бугарски државјанин, а церемонијата се одржа во свечената сала во која вообичаено председателот на Бугарија врачува ордени. Се работи на подобрување на водоснабдувањето во општина Дебрца. Деновиве се одвиваат градежни зафати за реконструкција на дел од главниот водоводен крак од пумпната станица Свети Еразмо, информира градоначалникот Ногачевски. Продолжуваат активностите за подобрување на водоснабдувањето во општина Дебрца. Деновиве се одвиваат градежни зафати за реконструкција на дел од главниот водоводен крак од пумпната станица Свети Еразмо по должина од 180 метри. Се демонтираат старите метални цевки и ќе бидат поставени нови ХДПЕ цевки фи 315 мм на потегот, каде што поради застареност и корозираност на цевките имаше многу чести дефекти и испади на целиот водоводен систем од Свети Еразмо. Вкупната вредност на работите изнесува 3.782.826 денари, средства обезбедени од буџетот на општина Дебрца, информира градоначалникот на Дебрца Зоран Ногачевски. Со ова, целосно ќе бидат демонтирани старите метални цевки, ако се земе предвид дека пред извесен период и фирмата Синохидро, која го премостуваше водоводниот систем под автопатот во изградба, ги демонтираше старите и постави нови цевки на потегот од пумпната станица до стариот пат Охрид-Струга. Извршено е премостување под автопатот во изградба на доводот до новоизградениот резервоар во Подмолје. Останува општина Охрид да отстрани некои недостатоци во резервоарот и истиот да биде пуштен во употреба, со што ќе се изврши раздвојување на водоснабдувањето на Оровник и Подмолје, односно истото нема да биде само преку резервоарот во Оровник, што исто така во голема мера влијаеше на функционалноста на системот, вели градоначалникот на Дебрца Зоран Ногачевски. Претходно во рамки на изградбата на автопатот се изврши целосна реконструкција на главната водоводна мрежа од село Горенци до кај гаражите на Пупе Компани. Градоначалникот Ногачевски најавува ставање во функција на новата улична водоводна мрежа во Требеништа и водоснабдувањето на Волино. Засилено се работи на економско јакнење на жените во градот. Полека, но сигурно се уриваат стереотипите. Жената може да биде успешна и треба да биде рамноправна во општеството. Жените во општеството имаат голем, се уште неискористен потенцијал. Истражувањата покажуваат дека жените ги надминуваат мажите во бројни лидерски вештини, како што се тимска работа, иновативност и решавање на проблеми. Советот на женско предприемништво во Охрид засилено работи на економско јакнење на жените.
Се поголем е интересот кај жените од регионот кои присуствуваат на обуки, работилници за едукација, поддршка и помош на женските бизниси. Полека, но сигурно се уриваат стереотипите дека жената може да биде успешна и треба да биде рамноправна во општеството. Жените денес имаат голем, се уште неискористен потенцијал. Истражувањата покажуваат дека тие ги надминуваат мажите во бројни лидерски вештини, како што се тимска работа, иновативност и решавање на проблеми. Во моментов, да ви кажам, се прави свот анализа за женското предприемништво буквално во сите сектори, од занаетчиство, од млади жени предприемачи, потенцијални рурални жени, постоечки жени во здравствени домови, адвокати, нотари, предприемачи, доел, трговци поединци, не знам се уште каде може жената да биде присутна. Значи, после ова анализа во подготовка е стратегијата во завршна фаза на општина Охрид. Значи, работат интензивно, морам да нагласам, волонтери, жени од град Охрид, кои што посебно ми е задоволство. Во тек изработка на стратегија за женско предприемништво, документ на локално ниво чија цел е јакнење и поттик на жените предприемачи во градот. Ние не ја вадиме жената од домот како мајка, како сопруга, како жена домакинка. Ние само и помагаме економски да зајакни, можда некојаш да плати услуга, да ги однеси децата во градинка, да имаат поубав социјален момент, старите да имаат подобар живот во одминати години, старачки домови, ево можда ќе подкреним иницијатива, утре и ние ќе бидиме на нивното место, да ви кажам. Нашите деца ако заминат странство, кој ќе ги гледа? Ако нашите баби не се здрави, кој ќе ни ги гледа внучињата? Ако немаат градинките капацитети, ако немаме можда и приватни градинки кои што попладне ќе причуваат, некоја жена има и бизнис кој што има захтева да биде попладне детето во градинка. Значи, гледате колку теми зафаќаме. Секој со образованието свое да си најди работно место, да ги искаже своите креативни можности и способности. А сите ще имаат нови идеи. Ние планиравме клуб на жени предприемачи да правиме. Клуб за млади предприемачи. Знаете, секој во возраста најдобро се разбира. Жените предприемачи ја представуваат најбрзо растечката категорија на предприемништво на глобално ниво и значително придонесуваат за создавање на нови работни места, зголемување на БДП и економски развој. Основањето на сопствен бизнис е важен извор на лични приходи, вработување, иновации и економски раст. Националното здружение за помош и поддршка на лица со мултипла склероза го одбележа 30 мај, Светскиот ден на мултипла склероза. Мотото на годинишното одбележување на Светскиот ден на борба против мултипла склерозата е МС поврзувања, која годинава е со акцент на поврзувањата на лицата со мултипла склероза во заедницата и во општеството. Председателката на Националното здружение Ана Карајанова Димитрушева изјави: секоја година на овој ден слушате за предизвиците со кои се соочуваат лицата со мултипла склероза, но тоа за вас е еден ден, а лицата со мултипла склероза ги живеат тие предизвици секој ден, секој час, секој миг. За поздравување се заложбите на здравствените власти во соработка со тимот од Универзитетската клиника за неврологија за зголемување на бројот на лица со мултипла склероза кои примаат ефикасна терапија во изминатите години, но и покрај тоа соочени сме со недостапност на оваа терапија за голем број пациенти со мултипла склероза кои веќе се поставени на терапија. Во слична ситуација си и оние кои чекаат со месеци да добијат современ третман. Причините за оваа состојба може да се бараат во недоволниот буџет доделен на клиниката за лековите за мултипла склероза, што резултира со немање доволно средства за набавка на лекови и за постоечките пациенти кои веќе се на третман неколку години, изјави председателката на Националното здружение Ана Карајанова Димитрушева. Во Македонија од мултипла склероза боледуваат околу 1500 лица, додека во светот има повеќе од 2,3 милиони лица. Во Македонија секоја година се дијагностицираат нови 90 до 120 пациенти. Повеќето лица се дијагностицираат на возраст од 20 до 40 години и околу 2-3 пати почесто се дијагностицираат жени наспроти мажи. И градоначалникот Пецаков се приклучи на кампањата за борба против мултипла склероза. Во знак на поддршка на повеќе од 1500 лица во Македонија, кои се соочуваат со оваа хронична болест, ја се вклучив во кампањата на Светскиот ден на мултипла склероза, напиша градоначалникот на својот Facebook профил. Инспириран од символот на знаковен јазик за зборот заедно,
МС Харт е символ на солидарност за сите погодени од мултипла склероза. Грст медали за македонската традиционална теквондо федерација од гранд турнирот во Зворник, Босна и Херцеговина. Нашата земја учествуваше со повеќе од 40 представници, а охридските и струшките клубови се покажаа во најсилно светло, освојувајќи најмногу медали. Македонската традиционална теквондо федерација изминатиот викенд учествуваше на еден од најсилните и најпрестижни надпревари за оваа пролетна сезона, меѓународниот теквондо ИТФ класа надпревар Гран При Зворник 2023 во Босна и Херцеговина. На надпреварот нашата федерација учествуваше со 44 лица, 33 надпреварувачи, 2 суди, 6 тренери и 3 официјални лица. Надпреварувачите кои не представуваа беа од теквондо ИТФ клубот Сонкал од Мислешево од Струга, теквондо клуб Мастер од Охрид, теквондо клуб Ахилиус од Скопје, теквондо клубот Хваранг ИТФ Лескоец од Охрид. На овој престижен надпревар учествуваа 450 надпреварувачи од 50 клубови од 15 земји ширум Европа, од Србија, од Словенија, од Грција, Бугарија, Македонија, Босна, Хрватска, Романија, Италија, Австрија, Унгарија, Чешка, Естонија, Украина и Велика Британија, со своите најдобри поединци за тестирање за наредното светско првенство кој треба да се одржи на крајот на август месец во Астана, Казахстан. Маријанчо Лазаревски, председател на Македонската традиционална теквондо федерација, пријатно изненаден од нашите надпреварувачи од сите клубови кои учествуваа, особено изненадување приредели дебитантите кои имаат 8 години. Ѓориски Теодор од теквондо ИТФ клубот Сонкал од Мислешево од Струга, кој освоил бронзен медал во спаринг за деца од 8 до 10 години 30 килограми, и Јосифовски Димитар од теквондо клубот Хваранг ИТФ од Лескоец од Охрид, кој освоил сребрен медал во спаринг со деца од 8 до 10 години до 25 килограми. Лазаревски го искаже и задоволството од работата на тренерите, судиите и официјалните лица кои најпрофесионално ги извршиле своите обврски. Наредниот во скратен состав надпревар за федерацијата е престижниот А класа надпревар Софија Open 2023. Потоа следуваат подготовките за организирање на меѓународниот Теквондо ИТФ надпревар Охрид Open 2023, кој треба да биде по сите европски стандарди. Вкупно беа освоени 39 медали, од кои 10 златни, 8 сребрени и 21 бронзено одличие. Освоени медали по клубови: Теквондо ИТФ клуб Сонкал Мислешево од Струга 3 златни и 2 бронзени, Теквондо ИТФ клуб Чонџи од Косел од Охрид 1 сребрени и 1 бронзен, Теквондо клуб Мастер од Охрид 2 златни и 2 бронзени, Теквондо клубот Ахилиус од Скопје 1 златен, 1 сребрен, 2 бронзени и Теквондо Хваранг ИТФ Лескоец од Охрид клубот со 4 златни, 6 сребрени и 14 бронзени медали. Следуваат и вестите од светот. Утрово е мирно, но се уште тензично на северот на Косово во општините Зубин, Поток, Звечан и Лепосавиќ. Во текот на ноќта немало инциденти, а зголемен е бројот на припадници на КФОР. Војниците се распоредени околу тамошните општински згради каде граѓаните протестираа вчера, но и околу општинската зграда во Северна Митровица. Присуството на членовите на КФОР е зголемено на пристапните патишта на сите 4 места на општините со српско мнозинство на северот на покрајината. Косовската полиција и специјалните сили се уште се во зградите на овие 4 општини. Српските протести се презакажани за денес во Звечан, Зубин, Потоган и Лепосавиќ. Нивното барање е повлекување на специјалците од северот на Косово, како и новоизбраните албански градоначалници да не доаѓаат на работа во српските општини на избори на кои србите не учествувале. Градоначалниците албанци од Звечан и Зубин, Поток најавија дека денес нема да одат во нивните канцеларии. Председателот на Србија Александар Вучиќ денес ќе се сретне со амбасадорите на земјите од САД, Велика Британија, Франција, Италија и Германија и шефот на делегацијата на Европската унија во Србија. Средбата е закажана за 8 часот во зграда на генералниот секретар на председателот на Републиката, соопшти прес службата на председателот. Вчера во Звечан дошло до конфликт меѓу припадници на КФОР и срби кои протестирале. Во судирите биле употребени солзавеци, шок бомби, а боева муниција употребила и косовската полиција. Во судирите биле ранети повеќе од 50 срби, од кои тројца потешко според српските медиуми.
Во Москва 2 лица побарале медицинска помош по напад на дрон, изјави денес градоначалникот Сергеј Собјанин. Додаде дека повредите биле такви што не барале хоспитализација. Собјанин изјави дека итните служби продолжуваат да работат на терен. Претходно тој кажа дека рано утрово напад со дрон врз Москва предизвикал мала штета на неколку згради. Неколку руски канали информираат дека имало 10 беспилотни летали кои се движеле кон Москва и областа околу градот. Во текот на ноќта Русија соопшти дека незината војска ги погодила украинските воздушни бази, а украинските сили гранатирале индустријски капацитети во Русија во момент кога двете страни бараат предност пред она што Киев се надева дека ќе биде одлучувачка контраофанзива. Руската државна новинска агенција го цитираше Министерството за одбрана дека се погодени повеќе воздушни бази. 9 лица се застрелани, меѓу кои и едногодишно дете за време на судир меѓу две групи на Флорида, соопшти официјални лица. Полицијата привела едно лице, не се уште се трага по дополнителни осомничени, изјавила портпаролката на полицијата. Најмладиот повреден има 1 година, најстариот 65. Властите соопштија дека пукањето се случило во близина на патека на плажа каде се наоѓаат многу ресторани и продавници. Звукот на пукотници ги вознемирил луѓето кои почнале да бегаат. Кога полицијата одговорила на повикот, пронашла 9 ранети лица. Кинески вселенски брод со 3 астронаути утрово од Центарот за лансирање на сателити Джиу Кван се упати кон вселенската станица Тиангонг. Тројцата астронаути ќе го заменат екипажот кој е на орбиталната станица веќе 6 месеци. Свежиот екипаж за прв пат вклучува и еден цивил. Сите претходни членови на екипажот биле во Народно-ослободителната армија, военото крило на владеачката комунистичка партија во земјата. Триото на бродот Шенжу 16 ќе ги замени тројцата астронаути кои на станицата живееле 6 месеци спроведувајќи експерименти и склопувајќи опрема внатре и надвор од леталото. Се вели дека вселенската станица Тиангонг била завршена во ноември кога бил додаден третиот дел. Кина изгради собствена вселенска станица откако беше исклучена од меѓународната вселенска станица главно поради американските приговори. Тука е крајот на првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Имајте пријатен ден.